Во организација на Прилепското планинарско спортско здружение Козјак, викендов се одржа третиот по ред меморијален планинарски марш, посветен на основоположникот на македонското планинарство Даре Џамбаз. Маршрутата во должина од 16 километри ја опфати рутата од јужната падина на планината Бабуна, односно од село Дупјачани, Горно Село, Манастир Трескавец, Маркови Кули, Прилеп. На меморијалниот марш учество зедоа околу 600 планинари од 25 македонски планинарски друштва, како и планинари од Бугарија и Грција. Најмладиот учесник имаше само 4 години, додека највозрасниот над 80. Планинарите традиционално одмараа во конаците од Балканското светилиште, манастирскиот комплекс Трескавец, каде гостите беа запознати со историско-културните вредности на овој македонски заштитен споменик на културата, а беа послужени и со познатото планинарско гравче. Исто така, тука беа доделени и благодарници, а претходно беше поставена и спомен плоча со името на Даре Џамбаз во реонот на Трескавец. Со овој марш, Планинарско-спортското здружение Козјак, кое е едно од најстарите планинарски друштва во земјава, го дава својот придонес во развојот на планинарскиот туризам, како и во афирмацијата на Прилеп како атрактивна туристичка дестинација. Меморијалниот планинарски марш Даре Џамбаз се одржува со поддршка од Федерацијата на планинарски спортови на Република Македонија.